вечер, драги гледачи. Јас сум Дардо Венецки и вие следите емисијата Македонија мајка на светот. Темата на вечерашната емисија е како би мрета во име на вистината. Под наслов на вечерашната емисија е корените на христијанството. Мој гостин вечерва со кој што ќе зборувам нова тема е господинот Петар Поповски, доктор по историски науки. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер на вас и на вашите гледачи. Во изминатите емисии, четири поред, зборувавме за изворот на европската цивилизација, потеклото на европијаните, за живите сведоци кои што го потврдуваат тоа, а во изминатата емисија на тема кој краде историја. Вечерашната емисија сакаме да посветиме на црквата. Изворите на христијанството се разбира и корените на Македонската православна црква, која што Охридска архиепископија, која што е оспорувана од сите страни. Бугарите ни ја пресујат како Бугарска црква, Србите како Српска, а има и тенденции и од југот да се присвои како Грчка, иако мораме да кажеме дека тие се посрамежливи обиди. Да видиме каде е изворот на христијанството, каде тоа започнува, не само во Македонија, туку и воопшто на европскиот континент. Господинот Петар Поповски е неисцрпен извор на податоци. Тој е автор на двотомната историја, односно македонска средновековна црковна дипломатија, во која што тој дава исцрпни податоци, мноштво, цитирам, мноштво извори за корените на оваа религија, чии зачетоци се токму во Македонија, што е децидно забележено во Светото писмо, Нов Завет, најчесто во делата апостолски. Во Светото писмо, Нов Завет, Македонија дури 28 пати спомната, што не е случај со другите народи. Ние немаме народ денеска жив во Европа, кој што е запишан во Библијата и да обстојува со исто име. За почеток, господине Поповски, првиот дел сакам да го посветиме на корените на оваа религија, зачетоците. Знаеме дека општо познато од нашите учебници, уште од средно образование и основно образование, дека прв кој ги поставил основите на оваа религија бил апостол Павле при неговите неколку посети на овој македонски полуостров и делови од Европа. Каде се зачетоците? Првите основи на христијанството како нова вера и идеологија се поставени на македонските етнички простори. Основоположник на тие тоа прво ново учење на македонските простори го вовел и го поставил апостол Павле по потекло од Израел. Легендата вели дека во едно видение на апостолот му се јавува македонец и му се обраќа со зборовите: дојдете во Македонија за да ни помогнете. Поведен од таа порака, апостол Павле дошел во Македонија во 51-та година од новата ера, придружен од своите ученици Сила, Тимотеј и Лука. Прво ги посетил градовите Филипи, денешна Драма, потоа и градот Неапол, кој што, каде што формирал први христијански црковни општини. Тука ја вовел во христијанството и првата жена христијанка, македонката Лидија, позната во историската наука како Лидија од Македонија. Потоа апостол Павле обиколил и други делови од Македонија,
меѓу кои градовите Солун, Бер, денешна Верија, потоа Скопје и Охрид. И таму основал христијански црковни општини. Апостол Павле уште три пати дошол во Македонија, од кои два пати во приморскиот дел од Македонија, тоа значи во Беломорска Македонија, каде што во многу градови основал црковни општини. Во 62-та година доаѓа по четврти пат во Македонија на пат за Рим, каде што требало заедно со апостол Петар да ја формира Римската црква. При тоа патување во Охрид се задржал 18 дена. Тој бил одушевен од тоа што го видел во градот и околината, прво по неговите природни убавини, потоа и од историските споменици, и истовремено бил одушевен и за брзото ширење на христијанството во тој дел од Македонија. Задоволен тоа што го видел, Охридската црковна општина ја подигнал на степен на епархија. Тоа била прва христијанска епархија на европските простори, која го добила епитетот Апостолска епархија. Инаку, Македонската православна црква со Охридската патриаршија ги минала сите евангелиско-канонски услови што се поставени во напрвиот Вселенски црковен собор во Никеја во 325 година. Тоа било прв случај да една таква црква помине сите стадиуми. Од страна на апостол Павле, таа била прво формирана како црковна општина, потоа како епархија. Во 535 година на молба од Јустинијан Први, римскиот папа Виргилий со свето папско миро и папско послание ја Охридската епархија ја подигнал на степен на архиепископија. Во 999 година на молба од Самуил римскиот папа Григорий Пети со свето папско миро и со папско послание Охридската архиепископија ја подигна на степен на патриаршија. Тогаш Охридската патриаршија како една црква која минала низ сите стадиуми пропишани во Никеја го добила епитетот Мајка црква и мајка модителка. Во времето на Јустинијан I, незините граници се простирале од Сицилија на запад до руските граници на исток и од Крит, и островот Крит на југ, до Панонија на север. Значи, тоа била една од најголемите цркви со најширока диецеза. Понатаму е многу важен податокот да се каже дека другите цркви на нашите соседи се основани дури по 1000 години подоцна. Например, Морејската, тогаш наречена Морејска, а денес Западот ја нарекува Грчка црква, била формирана во 486 година. А Паристриската, бугарите би рекле Бугарската, црква е основана во 1181 година. Додека Рашката, односно Српската црква, е основана во 1219 година.
И издвоена значи, е од Охридската. Да, издвоена известен период од Охридската. Меѓутоа, сите тие цркви по најмалку 1100 години биле под јурисдикција на Охридската патриаршија. В сушност, по Седмиот Вселенски собор, кога била прогласена јурисдикцијата на тие цркви, и ден, ако се почитуваат правилата донесени во Никеја, тогаш и ден денес... Тоа е првиот Вселенски собор. Да, првиот Вселенски собор, да. И ден денес тие се под јурисдикција на Македонската црква. За шал, тие... Затоа што, никой... само едно појаснување, да. Затоа што тогаш е донесен ставот, одлуките на Вселенскиот собор и на папата, колку што мене ми е познаво, исправете ме ако грешам, се вечни и непроменливи. Еднаш и црква, непроменливи, секогаш да. Црква. Еднаш патриаршија, секогаш патриаршија. Затоа ли поглаварите на Охридската црква себе си се декларирале како патриарси, се до укинувањето? Да, точно така. Односно до забраната од Ирадето. Иако, например, Василий II ја деградирал во 1018 година од патриаршија во архиепископија, тоа било неважечко, бидејќи било сторено по државна, а не по црковна линија. Значи, тие поглавари на Охридската црква се владееле според правилата донесени на првиот Вселенски црковен собор во Никеја. И од тоа немало одстапување во скоро сите документи што се донесени од страна на Светиот Синот на Охридската патриаршија, секаде патриарсите се именувани и како архиепископи, и како патриарси. Титулата архиепископи ја ставале како почит кон Јустинијан I, кој многу се залагал за развојот на црквата, иако постоела државна црква во Константинопол. Позната црква која што под чија јурисдикција биле сите други цркви од источната екумена, само Охридската црква била надвор од таа црква, со оглед на тоа што сите македонски императори имале посебна почит кон Охридската црква, со оглед на тоа што таа била основана од апостол. Инаку, да кажеме еден податок што е многу важен баш во ова време, кога се прави обид Самуиловото царство да се поистовети со некакво бугарско царство. 200 години по унапредувањето на Охридската архиепископија во патриаршија, значи 1202 година, тогашниот паристријски крал Калојан се обратил со писмо до Римската црква, до папата Инокенти III, со молба Трновската архиепископија да биде подигната на степен на патриаршија. Во одговорот на Инокенти III стои запишано: Ваше високо ханство, жалиме што вашата молба не може да биде уважена. Римската црква веќе го исполни барањето и молбата на словените, со тоа што на македонскиот цар Самуил му дарува златна царска круна и патриаршиско достоинство, со што се гарантира автокефалноста на Охридската патриаршија. Тука се е кажано. Може ли да прочитам еден цитат од ваше? Нема да го повторувам, практично вие го кажавте, јас нема да го цитирам. Вие ово сте го објавиле во
ова книга која што предма која покажавме на гледачи, значи Македонска средновековна црковна дипломатија во првиот том ми се чини, да, односно во вториот том на страна, еве сега ќе ја цитираме, на страна прва практично. Да. Вие го цитирате ова од книгата на Иван Дујчев, бугарски автор. Бугарски автор. Што велат нашиве по со нивни камен по нивна глава. Еве тој го објавува писмото што римската курија му го патува на Калуен. И ја колку што забележам од овој ваш цитат, од ова што сега го кажавте, практично Рим, односно римската црква, римската курија прави разлика помеѓу црква на Словените и народот на Словените и црквата на бугарите. Точно така. Односно на паристриците, како што ги видели, или подунавците. Да. Тоа е, тие не се Словени. Да. Е сега, јас ќе цитирам уште една работа. Ќе го спомнам сравнителниот речник на руската царица Катерина II. Објавен 1787 година. Биле ангажирани двојца врвни германски лингвисти, направиле сравнителен речник на 200 јазици, меѓу кои и 12 словенски. Меѓу нив го нема бугарскиот. Тоа е 18 век, крај на 18 век, се уште науката, еве, германски лингвисти го работиле за по нарачка на Катерина Велика, уште бугарите не ги третираат како словенски народ. Некого татаро-монголско племе. Да. Самиот е Дујчев го објавил ова писмо, еве, вика, ја дадовме на словените. Убаво сте цитирале вие. За сите оние сега што ја присвојуваат бугарски историчари Охридската црква, еве корпус деликти, одговорот и писмото на римскиот папа, кој што вие го имате на прва страница од вториот том. Простете, вака што ве прекина. Да. Меѓутоа, е сега, дали сега идеме или на крај, имам ја и две фотографии спремни, да го потврдат ова вие што го кажувате. Мислам дека ќе биде добро за гледачите. Државата на Самуил не е Бугарија. Не е Македонија. Меѓутоа, во науката е позната како царство на македонците. Самуил е презентиран во, и тоа во германски извори, како македонски принц. Сега ќе го видат тоа гледачите. Западот нас сакаше да ни наметне поградно име, како што им наметна на србите серви, како што им наметна на бугарите волгари, во пежоративна смисла простаци, на грците грејци, дојданци, вие го објаснувавте тоа во претходната емисија, нас сакале склави, робски народ. И нашите кнежевства во средниот век ги нарекуле склавинии. Е сега, ова е една германска гравура, ќе замолам режијата целосно да прикаже на нашите екрани, на цел екран, на која се четири грации, тоа е негде крајот на 10-ти, почеток на 11-ти век, кои ги со четири круни, кои што ги представуваат четирите кралства во тоа време, најголеми во Европа. А тоа се Склавинија, гледате на екраните, таа првата од лево, девојка со типична венецка, македонска, словенска носија, како сакате, тоа е исто. Втората е Германија, третата Галија и четвртата Рим. Тоа се четирите најголеми царства. Единствено, славијанско, односно тогаш македонско, е првата Склавинија. И така има, не е Бугарија. И втората е една карта, која што има во Универзитетската библиотека, ја објави Гоце Ангеличин Жура, во оваа монографија, улогата на Самуиловата Охридска патриаршија во покрстувањето на Киевска Русија. Гоце Ангеличин Жура, тоа е ова. На последната страна има една карта. Ќе ја замолам режијата да ја пушти на целиот екран. Еве го, представено е царството на Самуил од германски извори, на германски напишена картава. Доле во левиот агол имате превод. Што вели?
преводот Федерација, тоа е запишено на самата карта во левиот агол на германски, а од страна имате превод Федерација на словенскиот крунисан принц и поглавар на Македонија Самуил. Еве како го представуваат германците, нека ми каже некој дека се неуки. Нема ништо заедничко со Бугарија. Да. Благодарам, продолжите, господин Поповски. Инаку, Огридската патриаршија, за разлика од другите цркви во Источната екумена, имала најразвиена дипломатија, која се одликувала со знаење, со вештина и со брзо пренесување на пораките кои биле испраќани од страна на Охридските поглавари. А во прво време многу жива врска постоела помеѓу Охридската патриаршија и Молдавија со Влашко, а потоа и со Русија. Во Русија често се патувало од страна на пратеници испраќани од Охридските поглавари со цел да пренесат некои пораки што биле од значење за прво за развојот на црквата и за развивање на односите со таа земја. Охридските поглавари биле едни од најпознатите дипломати познати во историјата на Македонската црква. Прв поглавар кој ја посетил Русија, тоа бил Јован Дебарски во 1032 година, кој пристигнал во Русија со цел да посети многу реони каде што постоело интересирање за создавање на посебни епархии. Неговата посета на Русија се смета за една од најважните во историјата на Македонската црква. По него во Русија отпатувале со разни дипломатски цели уште 37 охридски поглавари. Значи, дипломатската врска со Русија била исклучително голема. Меѓу првите дипломати познати во историјата на Македонската црква е христијанката Елена, мајка на македонскиот император Костадин I Македонски, денес од страна на западната историографија именуван како Константин I Велики, со цел да се избриши името Македонски. Од каде е Костадин? Костадин потекнува од село Виници во околината на Драчево. Така што, работа, од таму е и Петруш, наречен таму Истинија. Таму е Петруш, да. Со прекар управа. Управа, меѓутоа, неговото родено име е Петар, или локално тие го нарекувале Петруш. Неговиот татко бил Кристо и тој особено многу се залагал за развојот на црквата. И тие се смета дека Јустинијан I има напишано покрај оние што се чисто правно политички творби негови, има напишано и историја за Константин I. Бидејќи многу го интересирало неговото потекло. Следен кој што оставил голем печаток во историјата на Македонската црква бил Охридскиот епископ Зосим, кој патувал по Западна Македонија, Епир и Тесалија и го ширил христијанството и истовремено создавал врски со одредени личности кои уживале углед во општеството. Како епохално дело се смета мисијата на солунските браќа, на светите Константин Кирил и Методи, кои што имале четири многу важни мисии. Тоа е брегалничката мисија,
Полихронската во Мала Асија, Хазарската на Кавказ и Моравската во Централна Европа. Во сите тие места каде што тие минале, основале своји школи, каде обучувале кадри за ширење на црковно-просветната култура. Во многу места исто така основале препишувачки школи, каде што се препишувале црковните книги, од каде потоа биле разнесувани по цркви и манастири и на личности кои што ја воделе црковната политика. Така, например, се преведувани книгите од Стариот, Новиот Завет, потоа Часословот, Катакизисот, Апостолот и многу други црковни книги. Силно влијание оставиле, например, покрај на просторите на Кавказ, особено во руските земји и во Украина. Голем успех исто така постигнале и во Моравија, каде што основале школи и создале кадри за ширење на христијанството и на словенската писменост и култура. Круна на нивната та мисија било пристигнувањето во Рим, каде што им бил приреден величенствен пречек со оглед на големите успеси што ги постигнале во ширењето на христијанството и на просветата и културата на народите на европските простори. Таму биле пречекани од римскиот папа Адриан II, кој им укажал многу богато гостопринство, кои според некои извори гостите се чувствувале како да се во Македонија. Има многу примери на развод на дипломатските врски, особено многу живи врски биле со Русија, а потоа и со европските народи кои и припаѓале на католичката вера. Без оглед на тоа, врските биле многу блиски и постоеле посебни одделенија, одделни епархии, формирани од способни личности кои умееле да ја водат таа дипломатска активност и кои биле праќани со разни пораки, како од поглаварите на Охридската патриаршија, така и од митрополиите, односно епископите. Има многу примери кои говорат за тоа со какво одушевување ги примале, например, руските цареви кога доаѓале дипломати од Македонија испраќани од Охридската патриаршија. Многу такви личности, со оглед на тоа што се потврдиле со своите високи дипломатски знаења, останале во руските земји, пред се како пратеници на рускиот цар. Посебно се споменува митрополитот Михаил на Кочанско-Штипската епархија, потоа митрополитот Симеон на Скопската епархија, за кои се вели дека извршиле многу важна дипломатска цел на рускиот цар Теодор Иванович, кој ги испраќал на Блискиот Исток, во Азија и во Европа. Со многу пофални зборови се напишани дела од страна на руски автори, во кои се величи името на овие познати двајца митрополити, кои оставиле своји незибришливи траги во дипломатската активност во Русија. Особено важна е посетата, например, на Охридскиот патриарх во 1586 година на Гаврил I,
кој отишол со голема свита митрополити во Русија со цел да пренесе една вест која веќе можела да придонесе за развојот на руската црква, за незино натамошно издигнување и осамостојување како посебна христијанска црква. Тоа било изненадување за рускиот цар Теодор Иванович, кога пристигнал на граница, на самата граница, на руската граница, бил дочекан од специјален пратеник на рускиот цар Игаров, каде што бил приеден величенствен пречек. Потоа величенствен пречек му бил приеден и од царскиот двор во Москва, каде што веднаш потоа се сретнал со рускиот цар и му ја пренесол веста што Охридската патриаршија имала намера да спроведе во наредните години во поглед на осамостојувањето на руската црква. Патриархот Гаврил I му соопштил на рускиот цар дека веќе е во тек иницијатива меѓу членките на светиот синот на Цариградската црква, која била голем противник за прошљувањето на ингредициите на руската црква, и кај другите членки исто така се работело на тоа да можат да придонесат на следниот седми вселенски црковен собор руската, односно московската митрополија да биде унапредена во патриаршија. Рускиот цар бил изненаден од тоа и во една своја изјава вели дека еве Господ, вика, ни донесе личност на кој што рускиот народ ќе му остане вечно благодарен за неговите услуги што ги прави кон руската црква. Тоа се случило во 1590 година, кога на седмиот црковен собор било одлучено московската митрополија да прерасне во патриаршија. И еден друг многу важен податок што е во врска со Русија, многу руски автори го соопштуваат тоа дека, меѓу кои и Приселков, еден од вака повидните руски историчари, кој што вели дека Русија, вика, христијанството го прими од рацете на Охридскиот патриарх и дека Русија била една од епархиите на Охридската патриаршија. Едно големо признание. Ова зборува за подвизите што ги правила Македонската Охридска патриаршија во поглед на руската црква и како Русија како голема земја и покровителка на сите словенски народи која се сметало во тој период. За жал, денес руската црква, руската патриаршија е резервирана кон македонската црква покрај сите тие подвизи што ги правела за таа црква, денес е резервирана во поглед на признавањето на нејзината самостојност и автокефалност. Многу поглавари на Охридската црква патувале не само во Русија, туку и во западниот свет, во католичкиот свет. Најзабележлива од нив е на Охридскиот патриарх Атанасий I, кој што ги посетил сите европски земји, од кои инсистирал да се обединат, да
да се обединат и да организираат една своја воена команда за изгонување на турците и исламот од македонскиот полуостров. Тоа била главна цел на неговото патување. И едно многу важно за овој поглавар е тоа што во својата патриаршија тој имал посебно дипломатско тело, кое што, чии што, например, патроними го носеле етнонимот, значи кај сите тие личности, наместо родовскиот патроним, го носеле македонскиот етноним, како, например, Јован Македон или Иван Македонски. И по тие називи, тие дипломати ги праќал по Западна Европа со цел да се шири името на Македонија и македонскиот народ, а истовремено и да се шири влијанието на Охридската патриаршија. Многу важен податок ни даваат руските автори, например, за престојот на Анатолий Зографски на Русија во 1819 година. Тој отишол таму, испратен од Света Гора, каде што бил игумен на манастирот Хилендар, со цел да го врати во повторно владење Киприановскиот манастир во Бесарабија, кој би отуѓен веќе 17 години од страна на локалните власти, а кој обезбедувал многу приходи за Света Гора. Анатолий пристигнал во Петроград и на еден голем црковен празник требало да се одржи богослужба, на која присуствувал и рускиот цар Николај II со своето семејство. Му била дадена чест на Анатолий да одржи богослужба и се покажало дека тој се со своите богослужбени и црковни знаења се представил во лицето на цар како еден од најголемите црковни пастири во тогашниот христијански свет. Кога потоа рускиот патриарх Иов го запознал со рускиот цар Анатолий, рускиот цар веднаш побарал тој да дојде во царското семејство како афимери, како татко на семејството, како духовен татко на семејството Романови. Значи, тој тука останал 20 години. И целта негова била да може да го врати манастирот Хилендар во владење на Света Гора. Меѓутоа, тој не сакал да го обтоварува самиот цар, туку во една пригода се сретнал со царицата Ана Матвеевна и неј се исповедал со молба за тоа да не дознава царот Николај. Тоа успешно било завршено во текот на неговиот престој во Царское село и благодареки на ангажирањето на царицата, манастирот би врате во владење на Света Гора. После Анатолий, кој бил испратен како руски амбасадор во Атина, за нов духовен татко на семејството Романови бил поставен нов македонски архиерей, кој што исто така останал скоро 10 години и кога завршило неговото службување во царскиот двор, и бил исто така испратен за амбасадор во Италија. Тоа зборува за
величината и за способностите на македонските верници, односно за македонските дипломати кои патувале во светот со цел да пренесат одделни пораки од Охридската патриаршија. Имате уште нешто? Тоа е основно што може да се каже за дипломатијата што се спроведувала на острана на Охридската патриаршија. Инаку има многу да се зборува за одделни личности кои придонесле за афирмацијата на таа црква. Меѓутоа, со оглед на времето, тоа е невозможно. Затоа јас се обидов да ги изнесам само тие што се поважни личности во нашата историја, за да може да се свати колку било значајно тоа што Охридската патриаршија тежела кон тоа да ги зацврсне врските, дипломатските врски со многу земји во Европа. Како би било познато незиното име и незината улога во обштеството? Од ово што го слушаме и го слушаат гледачите на телевизија Сонце, очигледно е страотниот значај на Охридската црква. Не само на овие простори, него во цела Европа. Да. Црковните дипломати од Охрид ја посетиле цела Европа. Вие наведувате податок дека 43 поглавари на Охридската црква ја посетиле, да, Западна Европа и дури 18 ја посетиле 43 руската. Руската, а 18 европските духовни центри. Да. Што е тоа толку значено? Во овие два тома јас сретнав податоци дека тие секогаш на Вселенските собори биле на второ или на трето место. Веднаш се подпишувале, да, после папата или после Константинополскиот патриарх. Да. После Цареградскиот патриарх. Дали е поради следувал, апостолското приемство следувал, на црквата? Следувал подписот. Да, поради тоа. Следувал подписот на Охридскиот патриарх. И Охридските патриарси, например, биле често пати во улога на суди, кога се судело за нешто што било спротивно на црковните закони. Например, во историјата е познато дека од страна на Охридските поглавари, како суди, отстраниле од престолот 7 цариградски патриарси заради симонија. Значи, заради тоа што вршеле некоја дејност што била спротивна на црковните закони. И го рушела угледот на црквата. Да, и се рушел угледот на црквата. Тие се, интересна работа, секогаш е независна. Надвор од Рим, надвор од Константинопол. Да. Или од Костадинија, како што ја нарекуваат некои арапите, ја нарекуваат Костадинија, не Константинопол. Него Константин го нарекуваат Костадин. Ви имате интересен податок. Еве што вели, колку е таа значена црква. Имате цитат на римскиот папа Николај I. Да. Од 1859 година. Тоа е од една книга, на еден западен автор, Перилс, објавена во Берлин 1884 година. Овие податоци ги објавуваат и бугарските историчари, тие не го кријат тоа. Не го кријат тоа, да. Што вели Николај I за Охридската црква и за првите цркви на европскиот континент и значењето и во споредба со Јерусалимската и со Константинополската? Тој во својата изјава, официјална изјава на Римската црква, значи официјалниот став го изнесува со тоа што за приматот на другите цркви воопште што постоела во источната и западната екумена, тој вели дека Римската црква ги смета за вистински цркви.
тие што биле основани од апостоли, кои ги споменува Охридската, Римската, Антиохиската и Александриската. За другите цркви, вели, поглаварите вика, вели на Цариградската и Русалимската црква, себе си се нарекуваат патриарси, но тие не се тоа, бидејќи не се уредени од апостоли. Тоа негова изјава дадена таму во 859 година. Тоа е страшен податок. Значи, Рим, односно Ватикан, многу добро знаел дека апостол Павле бил во Охрид. Меѓутоа, нашава наука тоа го премолчува. Да. И јас најдов легенди, Петар Аврамовски ми се чини дека ги објави од Струга. Има една легенда за една црква во село Враништа, дека таа е токму таа е од рушевина, меѓутоа народот ја знае, да. Приказната ја знае легендата. Да. И од материјалот од рушевината црква се направи едно црквиче миниатурно и ги сочува до ден денес сеќавањата за таа, да. За таа црква. Па, значи Рим, односно Ватикан, меѓу двете светски војни има податок од струшки хроничари, ја забележале таа работа, меѓу двете светски војни праќа делегација од научници од повеќе области да бараат црквата на апостол Павле, токму во струшкиот регион. И во тоа време архиепископ бил српскиот, нели, да. Архиепископ Николај Велимирович, тој ги протерува. Да. И сега гледате кој е абсурд. Рим знае, многу добро знае каде престојувал апостол Павле, да. А ние, нашава наука, молчи. Дури и црквава, ми се чини, го премолчува овој факт. Иако во својот устав таа се повикува на апостолското приенство и на темелите на, да. На Јустинијана Прима. Тоа не била Јустинијана Прва. Добро. Всушност, тоа била Македонија Прва. Јустинијана Прва го преименува западната историографија со цел да се избриши името Македонија. Значи, во римскиот период постоеле две големи области. Македонија Прва, тоа е јужниот дел, и Македонија, значи Македонија заправо северниот дел, а јужниот дел е Прва Македонија. Значи, од Солун, значи од Олимп надолу била Македонија Втора, а горниот дел до Панонија е Македонија Прва. Значи, не постои воопште Јустинијана Прва. Само Македонија Прва. Бидејќи црквата се наоѓала во на просторите на Македонија Прва. И во сите извори, оние што се објективни автори, тоа го пишуваат, дека е тоа Македонија, а не Јустинијана. Тоа е тенденциозно направено. Зашто? Заради тоа што сметале дека името Јустинијан има некакво грчко потекло. А всушност не е тоа грчко. Јустинијан го зел името на својот вујко, Јустин, на предходниот македонски император, Јустин, го зема и како Јустинијан. А инаку неговото родно име е Петар, или локално тие си го викале Петруш. И така е запишено. Христо Салатије се вика. Значи, три имења се познати македонски. И што е многу важно, дека сите императори, македонски императори на тоа македонско средновековно царство, кога се укинала Римската империја и кога останало само Источното Римско царство, тоа веќе било преименувано во Македонско царство. Затоа постојат многу материјални сведоштва. Пред се, во сите монети, на сите монети што се издавани во тој период, стои амблемот М големо на средината на секоја монета, што значи Македонија. И а печатот, државниот печат стои Македонија со М на средината и крст. Не стариот симбол во македонската земја. Да. Сите императори имале посебна почит кон Охридската патриаршија.
тие многу не ја ценеле Цариградската патриаршија, бидејќи била државна црква. Не била основана од апостол. Со да. Државен декрет. И често имале, на пример, конфликти со поглаварите на таа црква, бидејќи тие и биле наклонети најмногу на Охридската патриаршија. Зато, да. Да. Западот, значи со цел да на тоа царство, значи од Константин до последниот Константин 12-ти, значи се постоело. Тоа се 1120 години на тоа царство постоело. Му дава, го прекрстува во Византија, замислете. И тоа 104 години после паѓањето на Константинопол под турците. Значи ти да промениш име на една империја која владела 1100 кусор години и со чисто македонски императори, со македонски лични имиња, со, например, постоела македонска династија која владела 189 години. Значи, македонска епархија, не можел Западот, кој што имал тенденција на тоа царство да му даде некаков грчки карактер, се обидувал на секој начин некако да ја преименува таа епархија, односно таа династија, за да може да постигне својата цел и да го крсти тоа дека е грчко царство. А всушност се сите тие македонци по род. Например, да вземеме тоа што го пишувала Ана Комнина со Алексеј, татко Алексеј Комнин, кој најголем дел од своето владење не го поминал во Константинопол, туку во Дрча, во градот, значи тоа е прво име Дрча, древно македонско име. Денешен Драч. Значи во Драч. И во Драч стои во резиденцијата каде што тој живел, на еден голем столб стои Македонија. Значи, тоа говори дека сите цареви, сите императори на тоа средновековно македонско царство биле од македонско потекло. И сите биле наклонети кон Охридската црква. И се што требало да ја овозможат на таа црква, ја овозможиле. И таа била единствена црква, што била независна од Цариградската патриаршија, била самостојна, автокефална. Тоа е од големо значење. Тоа апостолско принцип и тоа поради значењето. Да. Најстара новија простори на европскиот континент. Додека сите, Антиохиската, Ерусалимската, Александриската, сите тие цркви биле под јурисдикција на Цариградската патриаршија, со исклучок на Охридската. Тоа многу зборува. Значи, дека се работи за династии од чисто македонско потекло. Јас веќе имам, наскоро ќе излезе двотомна студија за тоа царство со аргументи дека римските императори кои дошле тука, новие простори, тие ја нарекувале Македонија, не го избришале името Македонија, како што тврди западната историографија. Тие самите се нарекувале македонски императори, не римски. Тоа се... Значи, имаме аргументи за тоа. Од материјална природа. Значи, на материјал, материјален аргумент. Што значи дека е неизбришливо тоа. Тоа така, например, имаме неколку мина, ние римски императори, значи на Источното Римско царство, кои што издаваат монети со името Македонија. Со ликот на Александар. Да. И една голема заблуда што ја шири, например, Западот, во која се вели дека кога римјаните дошле новие простори, го изселиле македонскиот елемент од овие простори, односно, тие не го викаат македонски, туку домороден. А го оставиле само грчкиот како нивни сојузник. Меѓутоа, во римската државна архива постои документ во кој што документ од римскиот сенат од тој период, значи 168 година пред новата ера. Замислите,
1168. Не, мислам 2168. А, од денес на назад, добро. Значи, во тој документ стои запишано. А, им се наложува на сите водачи, на сите војсководци да им пренесат на своите војски. А, при влегувањето на територијата на Македонија, кон македонскиот народ да се однесуваат како кон свои родени браќа. Значи, тука немало никакви насилства, ексцесии, воени и било какви други работи што западната историографија со голем, воскит ги опишува како да се правило крвопролевање, како да биле истерани од своите етнички простори и така натаму. Значи, тоа се лаги од кои што денес, например, се присутни во стотици и стотици томови книги. А овој, овој момент не го селе предвид, бидејќи да овие документи што се во Државниот архив, во време на владењето на Римската империја во, во Рим, строго се чувани и не се давани на секој да може да дојде до нив. До тоа, по некоја случајност, дошол само еден хрватски историчар. И тој го пренесува ова што го видел во тој документ. Значи, римјаните тука се однесувале како да се дома. Тие го зборувале истиот јазик како што го зборувале македонците на македонскиот полуостров. Зборувавме пред темиши цел, скоро тоа, цела Италија е венецка. Цела Италија е венецка. Така е. Е, сега, да го потврдам ова, вие што го зборувавте, ке ми дозволите 2-3 да. Минути, заради гледачиве. Тие го именуваат Јустинијан. Мегутоа не знаат што значи. Велат дека е грк. Мегутоа самото име открива. Во основата е словениот, словенскиот збор, македонскиот збор, Јустинијан. Тој што е во вистината, тој што е во правото. Па зошто? Па Јустинијан е најголемиот кодификатор во светската историја во правната наука. На правото. Да. 4600 прописи ги обединил во еден корпус Јуре Цивилис. Да. И тој е најголемиот правен референц. Сите правни системи денес во светот се темелат на неговото право. Да. Точно. Тој е по тоа познат најмногу. Да. Е сега. Кажавте вие за Константин, дека е од околината на Драчево. Тоа село денес не да. Постои. Ници да? Или Нивени. Ни. Така стои. Си стои. Меѓутоа, еве уште една потврда. Го објави госпоѓата Лидија Славевска, за, за жал покојна. Да. Книгата ја објави посмртно, македонската генеза или етногенеза, не ме држите за збор, таа објави еден документ, кој што на, Балкан, на нашиве простори, на македонскиот полуостров, ги објави еден хрва Тонко Марнавич, а цитира документ од Прајс, западен автор, кој во вилата Барберини во Рим нашол еден документ наречен Јустинијана Вита, животот на Јустинијан. Да. Во, за кого вели дека изворникот е на словенски јазик, на илирски јазик, или видите, видовме во претходните емисии, се дел од големото венецко, пелазгиско, или денес наречено словенско. Потекло. Потекло. И во него целата фамилија на Петруш, на Управда, на Јустинијан, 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 како сакате, тоа се, ја наведува се словенски имиња. И во тој документ стои дека Јустинијан е директен потомок на Константин, односно да. На Костадин. Да. Тие се од иста фамилија. Ако Јустинијан и неговиот двојко Јустин се од Таор и Бадерјана, денешен да. Бадар, пак близу Драчево, јасно е дека биле од една фамилија. Да. И Таор, и Бадерјана, и ова родно место, јас не го знаев овој подрок, морам да кажам за, да. За, за Костадин, дека од околината на Драчево, меѓутоа има и српски објективни автори, кои што работаја во Русија и донесува документи, они самите тврдат дека е да. Константин од Српско Скопје. Да, меѓутоа има автори кои западот, тврда дека е од Ниш. Минатата година славеа 1700 години од Миланскиот едикт, кога е како званична религија од страна на нашиот Костадин воведена
како државна религија, односно една од државните религии, Југославија во Ниш. Да. А тој од тука, и сами српски автори верат дека од српско Скопје. Еве да. До каде иде Западот со своите лаги, кој сака. Еве, значи, вие го кажавте сега континентот. Од апостол Павле, овде ке ги има цитатите, преку новелите на Јустинијан, 11-та и 131-та, Василиките на Василии, први и неговиот наследник глав Гјакон, секогаш таа црква во рамките на Источното Римско царство или Второ Македонско царство од 15 и 16 век применувано во Византија. Никогаш немало по според овие документи никаква врска со бугарската. Сосема е надвор, тоа е илузија денес некој да присвојува. Поради овој значај на црквата, дали затоа, еве, ви имате во книгата цитат, би сакал и да го кажете и за гледачите, руската княгиња Олга и незиниот внук Владимир, да. 955 година и 987 година, дошле да се покрстат да. Во Охрид. Зашто не отидоа во Константинопол, во Царија? Затоа што не била апостолска црква. Тие го знаеле тоа? Тие го знаеле тоа и бидејќи да угледот и влијанието и популярноста на Охридската партијашија било многу поголема од Цариградската. Па и било која друга европска. И тие сметале дека доколку дојдат и се покрстат во Охрид, дека ќе се забрза процесот на христијанизацијата во Русија. И што е многу битно, значи, цар Самуил на великиот руски князь Владимир, кој истовремено, откако се покрстил, стапил во брак со внука од цар Самуил, со која имал две деца кои се денеска руски свети, значи прогласени за руски свети. Цар Самуил на Владимир му дал голем број книги од црковна и друга литература, значи и чисто историска литература, која денеска се чува во Новгород, во библиотеката во Новгород, позната под името како Новгородски ливчиња или Македонски ливчиња. За жал, нашите научни институции не отидоа тамо да можат да направат барем фотокопии од тие дела, за да видиме за какви се дела се работи, бидејќи во многу извори се потенцира податокот дека се работи за уникатни примероци. Што значи дека многу работи ние за историјата на Охридската патриаршија не знаеме од тој период кога владел цар Самуил. Па све се фрлало пепел, документите на Западот се чуваат под земја за Македонија. Да. Редко се доаѓа до нив. Која е целта на крстоносните војни? Дали беше да се посети, да се ослободи гробот или да се заштити гробот, светиот гроб, односно Исусов, или пак нешто друго? По изделувањето на Римската црква во 1050 година од Источната екумена, значи таа веќе преминува како католичка црква, веќе се смета од тој период. Така. Таа сакала да наметне своје влијание на сите други цркви од Источната екумена. Тоа е било целта. Измислено е да се формираат така наречени крстоносни походи. Како би можела таа да се наметне над овие црковни институции на овие простори. Дека тие крстоносни војни не биле за ослободување, да, во првиот случај да, го ослободили Христовиот гроб. Меѓутоа, подоцна веќе добиле тенденција да може да се уништи Македонското царство. Да не постои едноставно. Како изворна... Да. Самиот факт... На изворното учење, да. На православијето или првославијето. Да. Самиот факт што во 1204 година тие крстоносци го обколиле Константинопол
и го освоиле. Така што македонското царство било принудено да пренесе својата престолина во Антиохија, во Мала Азија. Тоа царство, значи од така наречено латинско царство, во историските извори е познато како латинско царство, а тоа создадено од крстоносци, владело 56 години. После 56 години со голем напад на војските, македонските војски, биле изгонети латините од тие простори и одново обновено македонското царство. Значи, тоа е вистината за она што го протежирала самата Римска црква, за да може да се наметне, а и за тоа дека крстоносните војни биле злоупотребени, наместо да се ослободува Христовиот гроб, се разбира други верски струења што постоеле на тие простори, тие се обидувале да го уништат македонското царство. За жал, времето не гази, само телеграфски ќе ве замолам. Сведоци сме дека македонската православна црква во својзлите настојување да добие автокефален статус, прави ми се чини грешки во чекори, па бараше црква мајка во Српската, па во Бугарската, па во Шренската. Има ли потреба за вакви потези? И мајки го предвид дека, еве, слушнаме вечерва, нашата црква е апостолска, формирана од апостол Павле, потврден континуитет, еве, од бугарски, од западни извори, дека на темелите на црквата на апостол Павле, да, е формирана Јустинијана Примај. Петруш знаел која е таа црква. Затоа неговиот хроничар Прокопи ја нарекува Глорисима префектура, најславна префектура. Да. Токму поради тоа апостолско пријанство. Може ли црква да бара признавање, а има апостолско пријанство? Кој може да признае апостолска црква? И дали може? Дали е тој разумен чин? Ако се почитуваат евангелиско-канонските правила, значи, а треба да се почитуваат, бидејќи се донесени на такви големи собери, тогаш јасно е дека македонската црква и ден без оглед на тоа каква е политичката ситуација, без оглед на тоа колку други цркви се создадени на овие простори. Меѓутоа, сите цркви, вклучувајќи ја дури и Руската црква, се под јурисдикција на и денес, и ден денес, според тие правила на Македонија. Ако се почитуваат. Ако се почитуваат. И ден денес се под јурисдикција на Македонската црква. Ја не знам зошто се тие прават напори Српската црква или Бугарската црква, па и Руската црква да признае Македонската црква. Нема потреба. Тоа се неразбирливи потези на македонските архиереи. Значи, македонската црква треба да си го сочува својот углед и авторитет како водечка црква на овие простори. И како може да си го продава своето мајчинство кое стоело со скоро два милениуми на овие простори? Да земе ја сите, например, рашански србите, би рекле српски владетели од војводи, принцови, кнезови, кралеви и цареви, сите ја викале мајка црква и мајка водителка Охридската патриаршија. Неслучајно и не без причина Стефан Душан дошол да го прими круната, да прими во Скопје, а не во Печ. Значи, тој тука дошол со своето семејство, каде бил крунисан од македонскиот патриарх Николај I, а неговиот, значи, бил крунисан во цар, а неговиот син Урош во крал. И во сите документи кои што се постојат од негово време, од тоа време, тој секаде се подпишувал: благочестива го, христолюбива го, македонско го цара Стефана. Никаде не пишува српското. Никаде не пишува српско го или бугарско го цара.
Значи македонското цара Стефана. И законите на македонското цара Душана законник, тоа е еден на старите граѓански законици. Да. Господине Поповски, ви благодарам за исцрпните излагање, ова пета емисија. Мислам дека ја презентиравме пред гледачите на телевизија Сонце, вистината за Македонија, за се она што ни се случило, за сите овие погроми што ги трпиме и за сите овие малтретирања за промена на македонското име, идентитет и јазик. Тој не беше целта да покажеме дека такво нешто е абсурдно и мислам дека вие и благодарен сум што стоите исцрпни излагања со вашите бројни книги, преку 20.000 страници. Ви побележувам долг живот и добро здравје и уште многу да ни творите и да не дојдете со нови дела во некој од наредните емисии во наредната година. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас. Благодарам на гледачите на телевизија Сонце. Би сакал на сите онија кои што го следеа овој серијал да им упатам една порака, да се обратам до сите мои браќа во Грција, Бугарија, Србија, Албанија, Косово, сите наши соседи. Сега е Македонија на удар. Ова што го трпи Македонија, дел од еден поголем цивилизацијски судер, цивилизацијски и, јас би рекол, и црковен на некој начин, религијски судир во кој што Македонија треба да биде колатерална штета. Низ овој сериал видовте дека нашите браќа од британските острови, од Франција, од Италија, Швајцарија, Германија, нордиските земји, од Крит, од Пелапонес, од Мала Азија се збришени. Ни П од Пелазги, ни В од Венети, ни С од Словени. Сега сме ние наред. Нека се запрашаат нашиве соседи кој е од нив потоа наред. Западните моќници се воени профетири. Погледате кај стигнава испомнат демократија, стигаат топови и бомбардери. После разнебитувањето на државите имаме грабеж на ресурси. Тие рушат, тие градат и во едниот и во други случаи профитираат. После тие разрушувања, после тие грабежи, запрашите се каде завршуваат рудниците, банките, телекомите, нафтените бизниси, поштите, електростопанствата. Све во рацете на воените профетери. Што нас овде ни остава? Ни остават. Ова е порака за сите наши соседи кои што имаат милитантни намери. Нас овде ни оставаат зелени опојни ливоди, бели прашкови, жолти куки за работа во кои што пропишат повторно тие го црпат, затоа што тие пари ги црпат за оружје, а нас не туркаат во братоубиствени судири. Еве сега повторно слушаме се светска со оружје. Браќа мои сите во вие обкружување, свестете се, сите трпиме, сите патиме. Две светски војни почна од овде, нема валја да дозволиме да почне и третата. Внимавајте каква ситуација имаме. 20% црно-модри, дојдени од Египет, владеат со 80 бели наши браќа од родот на Пелазгите, од генот на Венетите во 6 век преименувани и во Словени. Цела Грција, 80% е бела. 20% жолти со коси очи владеат над 80% староседелско население во Бугарија. Исто е и во Албанија. 20% доселеници од истокот владеат со 80% староседелци. Тенденцијата е очигледна. Гледате и во Македонија 20% од етничките заедници да тероризираат 80% староседелско население. Свестете се да не ги трпиме ако дојде до несакани инциденти и последици. Срзи сите подеднакво ќе ги трпиме последиците. Се надевам ме разбравте. Благодарам уште еднаш и на мојот гостин, и на гледачите. Гледајте ги репризите четврток во 16 часот и недела 9 часот наутро со нови содржини. Се гледаме за последен пат во оваа година, идниот вторник во 18.30. Благодарам и останите со програмите на телевизија Сонце.